Dobar den, nazad u otvorenoto studiju, studiju 1 na 1 TV, ja sam Saša Ordanovski, ovo je ponedelnik, kako i svekoj ponedelnik, so vas od svega pa do zalazot na sonce, to a potoa verojatno i mnogo poveće. Imam zadovoljstvo i čest da gi predstavam u studiju to mojte kolegi i dragi prijatelji na izvesen način, bilići ja isto tako imam kontakt s onih, koji što ni dojeljaju to da Amerikanski od Univerzitetski koleđ od Skopje, znači American University College Skopje, jedan od najdobrijete privatni univerziteti vo Makedonija, a koji što ne odam na beja na jedno nadprevarujanje von makedonskite granice, a znate kako je za studenti, jer to je sekojaš važno da izlezat od ova Makedonija za da vidat дека има и свет малку им вон на север од Табановци и на југ од Гевгелија. И на исток и на запад се разбира. Но за тоа каде беа, беа во Париз, ќе ви откривам таа мала тајна. Со мене ќе поразговараме прво со нивната професорка и деканот на факултетот за деловна економија и организацијски науки, тоа се вика и некој бизнес менеджмент по овие модерни. Факултет за бизнес. Така е, професор доктор Снежана Христова, добар ден во студиото на 1 ТВ, а потоа ќе ги представиме и колегите кои што ќе ни кажат за своите искуства. Колешка Христова, каде беа колегите, што правеа, какви награди освоија? Добро, јас прво ќе се заблагодарам на поканата да учествуваме во вашето студио и ќе кажам дека ми е чест да ги придружувам овие петмина студенти кои што го освоја третото место на глобално ниво во конкуренција од 18 земји од светот. Надпреварот беше организиран од страна на International School of Management Paris. Меѓутоа, мислам дека имаме одрежија, мислам дека имаме инсерти од настаните таму, така што ако имате нешто тоа пуштете додека разговараме, малку дегустрираме да видат и гледачите за што разговараме. Но она што би сакала да го споменам е и навистина важно е дека надпреварот беше под покровителство на АЦБСП, тој е акредитациски совет за бизнис школи и програми широм светот. Што значи дека на надпреварот имаат можност да учествуваат само универзитети кои што се акредитирани, односно имаат меѓународна акредитација ACBSP. А американскиот универзитетски американскиот коледж е дел од тоа. Ја има и сме единствени не само во Македонија, туку и во регионот со таква акредитација, што значи беше привилегија да се учествува бидејќи нели конкуренцијата беше поприлично тешка. И оттаму оценам дека ова е навистина успех кој што треба да се сподели и да се забележи. Ми се чини дека е прво искуство во Македонија. Само да ви прашам, колечки Христова, зашто беше надпреварот всушност пред да преминеме на колегите? Значи, стануваше збор за реален бизнес, односно бизнес симулација, CSIM бизнес симулација, која што е дизајнирана за потребите на Харвард. Значи, студентите работеа на реален бизнес, ќе кажат повеќе тие за самата природа и содржаност на надпреварот, но тоа уште повеќе му дава уште поголема тежина на самиот надпревар, бидејќи работеа на реален случај и се соочуваа со реални проблеми и немаа многу време да реагира. Значи, надпреварот беше интензивен, траеше две недели и навистина бараше огромна. Со други зборови, подготвени се сега да влезат во македонската економија со сериозен бизнис, абсолютно, да прават милиони. Апсолутно, јас да, подоцна ќе им дадам сега нив збор, но подоцна да ќе кажам нешто околу тоа, ќе го споделам моето размислување. Таму седат, мислам дека камерата ќе ги фати во еден широк кадар, пет студенти од овие кои што беа во Париз, Михаил Трпевски, Илијана Бојаджиева, Лорен Алесандро Смирели, кој што е на крајот, ги ставивме женските да бидат нели меѓу двајца овај колеги, Евтимија Димитрова и Мери Цветановска. Бидејќи Михаил го држи микрофонот, Михаил, како си поминавте во Париз? Прв пат одите или предходно сте имале шанса да бидете? Па, конкретно би почнал со тоа што ова беше онлайн симулација, бидејќи сепак 16 дена да се помина во Париз е прилично Захтевно, ако не искапа. На некој начин, да. Така да, целата симулација, со оглед на тоа што учествувал многу повеќе тима, значи, од Америка, од Африка, од Азија, во Европа, полесно таа цела симулација беше да се одвива доколку е онлайн, каде што имаше алгоритм кој што воедно одма ги пресметуваше резултатите, значи немаше време за чекање. Самото искуство беше одлично, со оглед на фактот што прв пат учествуваме на ваков надпревар, конкретно и на ниво на Македонија. Немавме конкретни очекувања што и како ќе се одвива, така да ова беше одлично искуство да научиме многу повеќе и да видиме како стоиме со останати тимови од останати региони. Мери Цветановска е до тебе, ако не се лажам. Мери,
ова искуство е нешто што претходно сте го имале. Што значи всушност да како студент имате прилика за вакво искуство, што веројатно него имаат баш на сите университети? Успеавте ли нешто ново, нешто значајно да научите? Па вака најпрво ќе напоменам дека ние прв пат учествуваме на ваква бизнис симулација и за нас ова беше еден голем предизвик ние да го совладаме тоа. Сепак тоа е на ниво на светско ниво, мислам, и дека имаме присуство од многу земји и од многу студенти. И навистина беше од една голема полза за нас поради тоа што ние пред се научивме како оние финансиски работи, оние сите што се клучни работи во бизнисот, како една на друга влијаат меѓусебно и како доколку не правилно не го проценаме, не проценаме работата, како може понатаму да влијае во наредните години. Така е, да. И некои бизнеси дури и да пропаднат. Дури и пропаѓаат, да. До мене седи нашата колешка Илијана Бојаджиева. Илијана, што беше пресудно за вашиот успех? Па јас ќе кажам, пресудно беше дека тоа што верувавме во себе и тоа што бевме доста сплотени. Ние како тим работевме на вистина многу. Значи, задачата е тимска таму што ја добивате? Секако дека е тимска, да. Значи работевме доста голем број на часови, буквално едно време го отваравме и го затваравме факултетот, можам да кажам. Сето тоа на крајот се исплатеше, бидејќи создадовме една стратегија во која што длабоко верувавме. Ја добивме поддршката од оние кои што најмногу ни знаеа, тоа беа нашите професори, а на крајот го постигнавме успехот на кој што на еден начин се надевавме, но никогаш не можете до крај да бидете сигурни и сепак испадна нешто навистина големо. Евтимија Димитрова е до тебе. Евтимија, беше ли жестока конкуренцијата? Што правеа другите тимови? Да, беше жестока. Главно се боравме за цената, многу ниски цени. Моравме прилично добро да планираме побарувачка, производство, трошоците се, за да успееме. Од која област беше проектот? За што бизнис станува збор? Или... Станува збор за производство на телефони. Аха! Имавме да избереме 4 видови на технологии, кои сакаме да ги пуштиме во пазар. Добро. Лорен е до тебе. Лорен, каков е ноќниот живот во Париз? Бидејќи предпоставам дека студентите не одат само да освојуваат награди, малку и да се забавуваат. Имавте ли време и за тој тип на социјален онлайн живот? Онлайн беше, тие беа тука присутни, а јас ја подигнав наградата. Добре, извинувам, добре. Да. Кажете ми, вие се запознавте со другите тимови? Имавте шанса виртуелно да комуницирате виртуелно? Виртуелно имавме можност, доколку би сакале да зборуваме тим до тим, дали би сакале да се договориме за околу цените, например, или која би била ваша една стратегија, но тоа нормално не е... Не би се кажало за тоа што би се откриле битни информации. Тоа би значило нарешување на конкурентност на пазарот, претпоставувам, картелско здружување се вика. Од кои земји ви беа најголемите конкуренти? Па претежно на нашиот универзум, што би рекло, затоа што имало 3 универзума и утре секој универзум имаше по 6 тима. Конкретно на нашиот универзум имаше повеќе, значи од типот на Азија. Значи азијски универзитети. Со тоа што они многу имаа стратегија на туркање на цени и имавме многу голем предизвик. Заради ефтината работна рака, предпоставувам. Точно така. И немаше многу голем профит, што би се рекло, во нашиот универзум, како што би имали у другите останати два универзума. Тоа ви е тоа, модерната економија се сели таму кај што ефтина работната снага, а Македонија е едно тие земја со оваа офанзива за странски инвестиции. Професорке, да завршиме со вас на крајот. Да. Какви се искуствата вкупно од сето ова ништо поминаа студентите? Значи, искуствата се, повторно ќе кажам, уникатни и прекрасни. Пред се, заради тоа, ако можевте сега да доловите, значи стануваше збор за дизајнирање на реална стратегија за поголема конкурентност. Значи студентите практично дизајнираа стратегија за 3 пазари: Азија, Америка и Европа. И тоа виртуелно навистина беше многу динамично. Сето ова, значи нивното признание, тие беа први во нивниот универзум и освоија 3-то место на светско ниво. Ние учествувавме со уште еден тим кој што за малку не успеа да биде прв во нивниот универзум. Значи ова по мене, ќе се сложите со мене сигурно,
дека е најдобрата потврда и признание што може факултетот за бизнес при American College да ги има, бидејќи зборува дека ние создаваме кадри, имаме студиски програми кои што одговараат комплетно на потребите на пазарот на труд, не само во Македонија. Колегите се од која година? Тоа е комбиниран тим од втора и трета година. Добро. И уште една придобивка би кажала покрај оваја, а тоа е ентузијазмот и мотивацијата која што се создаве кај нив. Значи, иницијативата тргна од нас професорите, им го понудивме тоа и искрено не очекувавме дека ќе се стигне до таму. Едноставно, може би, ние не се подценуваме, меѓутоа, она што кај нив се, овој надпревар го побуди покрај нели, самиот успех, резултатот, е неверојатно нешто. Таква мотивација, таква ентузијазам, јас бев одушевена, од нивните прашања после надпреварот, а тие беа кога повторно ќе има надпревар ние да се пријавиме да чувствуваме. Јас мислам дека ова ретко се случува и мислам дека овие млади индивидуи на вистина создаваат надеж дека нештата во Македонија полека се придвижуваат кон добра насет. Да. На целиот живот е надпреварот, имаат они шанса уште многу пати да трчаат на некакви 100 метри и на подолги трки. Професорке Христова, колеги Михел, Ilijana, Лорен, Евтимија и Мери, јас ви благодарам, ви честитам за освоениот успех. И Пехаро да го покажа. А каде е Пехаро? Чекайте да го видиме изгубено помеѓу нашите промо. Да, најважно. Браво, браво, одлично. Следниот пат да биде барем како вие во Вимблдон што ги даваат. Може и Кристален. Вам, почитувани гледачи, ви препорачувам да останете со нас, бидејќи колегата Александар Петрески веќе е наместен таму на позицијата за вести. Продолжуваме со оние содржини кои што ги има донесено информативно активната редакција на 1ТВ. Ние се гледаме повторно заедно негде ка околу 3.25 со нови содржени, нови гости во студиото. Ова е 1ТВ, отворено студио. Јас сум Саша Рановски, вашиот понеделнички водител.